почитувани. ВМРО ДПМНЕ е единствената партија во Европа со почесен председател кој е правосилно осуден криминалец и е во бегство. Затоа, на Светскиот ден на мигрантите, ќе ја предадеме оваа плакета на ВМРО ДПМНЕ. Ова е седиштето на партијата, чиј почесен председател Никола Груевски е криминалец во бегство. Овој бел дворец зад мене е синоним за криминалот, режимот и лажните вести. Синоним за попречување на правдата и затоа оваа плакета прилега единствено на овој луксузен дворец. Затоа, на 12 април, оваа партија ќе доживее нов силен пораз од граѓаните, а пред се од нас младите.